Примариус доктор Владо Ѓорѓиевски, специјалист кардиолог со докторска дисертација на тема „Проценка на факторите на ризик и преживување на пациентите со акутен миокарден инфаркт“ на Медицински факултет во Белград, е истакнат здравствен работник. Досега има учествувано на многу конгреси и семинари во Републикава и странство. Има објавено 33 трудови. Од нив во 27 е автор, а во шест други коавтор. Има објавено две книги: „Ризик фактори за коронарна болест“ и „Приречник за болни со прележен миокарден инфаркт“. Од 1995 до 1998 година тој е директор на болницата во Прилеп. Од 2003 година е професор на Високата медицинска школа на Универзитетот „Свети Климент Охридски“ во Битола. Во своето 30-годишно работење, како резултат на претходно споменатите едукации и усовршувања, доктор Ѓорѓиевски работи во коронарна единица на интерното одделение во Прилеп, воведувајќи нови, дотогаш неприменувани тераписки процедури во третманот на акутниот коронарен синдром. Доктор Владо Ѓорѓиевски несебично го пренесува своето знаење и клиничко искуство пред колегите и средномедицинскиот персонал со цел да се подобри квалитетот на здравствените услуги на пациентите. Би сакал да се заблагодарам на Унијата на Здружението на медицински сестри, техничари, акушерки и стоматолошки сестри за предлогот од нивна страна да ја добијам оваа третоноемвриска награда. Многу ми значи. Претставува потврда на моите лични достигнувања, мојот несебичен деноноќен ангажман во интерното одделение и коронарната единица, со цел секој од моите сограѓани секогаш да биде прифатен, да ја добие потребната здравствена услуга, вели доктор Ѓорѓиевски во својот поздрав што ни го испрати по повод наградата.